zauja sonce to deno što go pozlatuva. Jedno dete sonuva vo svetot na bajkite patuva. На байките живеа. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле с ад. Сите можни чудеса во светот на байките живеа. Кога зауѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно на байките само чудесно тајно бегуваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегува децата што мечта. Е, крави мој, ајде, ајде, пасете, пасете. Погледете колку убава трева имат пред вас на полјана, а? Ке се напасете убаво и ке ми дадете многу вкусно млекце. Млекото ке го продадам на пазар и ке направам вкусна урда и масно сиренце. Напросто моите крави не сакаат да пасат трева. Што да правам? А, се сетив. Така. Сега да видам дали свири. Ау, па сосема добро свири. А да пробам да засвирам нешто, а? Па јас сум знаел и да свирам. Еј! Па кравите почнаа да пасат трева. Птиците повеќе не пеат. И жабите повеќе не крекаат. Зошто? Синко, твоето свирење е волшебно. Дедо, зарем
Заре моето свирење на ова грдо изработена свирка е волшебно. Да, синко. Кога ти свириш, и птиците молчат, и жабите не крекат. Арно, ама моите крави пасат сосема спокојно трева. Да, синко. Твојата свирка е Божја дарба. Еве, земи го овој као. Ама, дедо, јас не знам да свирам на кавал. Да, синко, ти знаеш да свириш и на кавал, и тоа од убо по убо. Ајде, ајде, засвири на кавал. Јас сум знаел да свирам и на кавал. Дедо, па јас сум знаел да свирам и на кавал. Дедо. Дедо, кај си, дедо? Каде го снема, каде исчезна? Еј, чованчиња! Еј, Фиданчо! Кое добро ве донесе право кон мен? Фиданчо, твојата волшебна музика не повика токму кај тебе. Во твојата музика има нешто привлечно. Да. Кога те слушам како свириш, некаква топлина ми го исполнува срцето. Да, да, и ни доаѓа некаква чудесна сила која не понесува и не прави среќни. Не прави среќни. И не тера да играме. Да играме, Да играме! Да веска! Фиданчо, ајде, засвири ни уште еднаш на твојот волшебен кавал. Ајде. Еве. Hey.
цел ден и цела ноќ само си играме, си пееме, си свириме. Јас толку игри изиграв, што воопшто не се изморив. Да, толку играв, ма мене ни раце, ни нозе не ме болат. Јас пак ниту глад сеќам. Најважно од се е што кравите се напасени. Така е. Така е, нели? Така е, прав си, Фидон. Сега да одиме дома во селото да ги однесеме кравите и да ги измолземе. Не. Право си. Еве гледам, дека и сонцето заоѓа. Да. На сите ќе им кажеме како свириш со стана. Ајде, ајде, си им кажат, ајде да појдем, помогнем на стана. Ајде. Каде сте бре, суртуци ни заедни? Три дена ве бараме ниту вас, ниту стохата ве нема низ коријата, а? Ние цело време игравме и пеевме, чорбаджи. Три дена сте играле? Така се случи, чорбаджи, ние само си игравме и си певме, ама стоката сама си пасеше сама цело си време. Пасеше, сама си пасеше, сама си пасеше. Ако земам јас да ве разиграм, ако земам јас да ве разиграм со еден чотек, разбравте? Ама чорбаджи, ние игравме и се заборавивме на колку време поминало се случи. Чорбаджи, така, тие игра од среќа и од радост. Радост, радост, чорбаджи, тие игра. Доста! Ти бре, шутрак еден, ти што правеше? А, јас им свирев. Тој свири волшебно. Многу волшебно свири. Кој? Фидан свири волшебно. Фидан, Фидан е сирак, тој нема ни мајка ни татко. Ма тој е волшебен свирач. Фидан, доста! Фидан е еден лигав полжав, кој знае само да ја пасе стоката и ништо подалеку од носот. Доста! Ти ки гледам, кравиве се добро напасени. Вимињата им набрекнале за молзење. Слушај вамо! Кажи, чак. Сите, веднаш во шталата кај кравите и да ги измолзите. Потоа, во сеното на спиење. Јас ќе вечерам и немој да слушнам некоја дјурултија кога ќе си легнам. Добро, чорбаджи. Дали јасно? Јасно е, чорбаджи. Пријатна вечера. Како што ќе кажеш? Крвта ни ја цица како крлеш, крлеш ни еден потиштам. До кога ќе му робуваме? Јади чемер ни го стори живот. Е, така е, чобанчиње, така е. Така е. Еј, чобанчиња! Еј! Ги измолзавте кравите? Кравите? Да, ги измолзавме. Ајде сега на спијање. Одете, легнете си, одморете се, зашто утре пак не чека аргатлук. И така е. Чим велиш, така да одиме? Ајде. Ајде. Добра ноќ, Фиданчо. Ајде. Добра ноќ, Фидан. Добра ноќ, деце. Добра ноќ. Добра ноќ. Хеј. Оваа свирка ме тера да заиграм. Целиот живот е пред мене. Тежок, ама свиркава ме прави среќен. Каква ли оваа чудна музика? Каква е оваа галама? Каков е овај джумбуш? Фидан свири на кавал, а моите аргати играат ли играат? Дори, дори коњите се разиграле. Кравите наоро се фатиле, а овците, да ги видиш, во некој чуден танц. Па какво ли ова чудо невидено, а? Велиш дека ова момче со својата свирка ги развеселува аргатите, а? Да, да, Пресветл Спахио, сосема точно. Тој им свири, а тие само играат ли играат? Не работат? Не, не, не. Само играат. Дојди бре, ваму суртук ни за еден. Повели, Спахио.
Вистина ли е дека ти со твојата свирка ги развеселуваш аргатите, а? Јас само свирам за душата, Спахио. Од мојата свирка само добрите луѓе играат. А значи, кога ти свириш, тие те слушаат? Значи, ги бунтуваш против мене? Да, да, Пресветол Спахио, сосема точно. Не, Пресветол Спахио. Јас само свирам. Па, што да правам? Како да се крутувам од овој, а да му ја сечам главата? Не, Пресветол Спахио. Народот многу го сака, ако го погубиме, ќе се побунат. Аха, а да пуштам некој да го удави во реката? Пресветол Спахио и вашиве гавази се плашат од него, мислат дека е волшебник. А, па како да се справам со него? Видете, Пресветол Спахио, да го пуштиме во шумата да набере малку дрвца, а изгладнетите волци ќе се нагостат со него. Аха. Фидане! Да. Ајде, појди во шумата да ми набереш дрва за грејење. Е, веднаш поаѓам. Чекај малку. Дај го малку кавалот. Аха, дај го кавалот. Повели. Е, така. Е, сега го имам волшебниот кавал. А па ова бил обичен дрвен кавал, а? Ре свири! Ајде, чорбаджи, обрати му го на момчето. Чекај да го видам. А вака убав кавал? Аха. Еј, се скрши! Ау, Фидане, ништо од твојата волшебна музика. Ајде сега оди во шумата да набереш дрва за Пресветлиот Спахија. Ајде. Леле, каква судбина ме снајде. Болци се собираат од сите страни. Леле, какви се забити им штракаат. Сико, еве ти ја виолинова. Дедо, пак ти, дедо. Ама јас не знам да свирам на виолина. Знаеш, синко, знаеш. Ајде, засвири, оти можеш да станеш плен на главните волци. Волците се замина. Еј, волците се замина, ги нема веќе. Ќе останам жив. Дедо? Ко нема дедото пак? Значи, свирачот останал жив, а? Остана Пресветол Спахио, остана. Свирал на виолина. Ги маѓепсал волците и тие се вратиле во шумата. А, и што прави сега тој? Патува меѓу народот. Тој им свири, а тие танцуваат ли танцуваат. И велат танцуваат за да го заборават тегобниот живот што го живеат под тебе. Се бунтуваат, а? И со свирката на свирачот некако се похрабри и похрабри и се нешто незадоволно мрморат. А веднаш под стража нека се спроведе бунтовниот свирач кај мене. Машала, браво, прекрасно свириш. Молк! Кој ви рече вам, Спахиска, свито да му ракоплескате на некадарникот? Пресветол Спахио,
Твојата ќерка Единица? Мојата болна ќерка, мојата љубена ќерка станала од креветот од кој не станала со години, па како е тоа можно? Татенце, јас, ете, излегов од креветот во кој боледував со години. А како е тоа можно да станеш од креветот кога ни еден неким, ни еден билкар не можеше да те стане со години? Некако волшебно свирење ме подигна од креветот. Фидане, Фидане, ова е мојата ќерка. Ајде засвири и нешто на виолината, што таа ќе стане среќна. Веднаш, Спахио. Мојата ќерка се смее, а не се насмеала од која умре мајка ѝ. Свирачу, за ова добро што ми го направи, богато ќе те наградам. Ќе појдеш со чорбаджијата кај неговата куќа и тој ќе те награди со злато. Благодарам, Спахио, не очекував награда за ова. Чорбаджи. Пресветол, Спахио, чинам твојава ќерка некако се влюби во Свирачов. Молк. Ќе појдеш со Свирачо кон твојата куќа. Ќе го наградиш, а потоа ќе му ја земеш виолината и ќе го оставиш мечките да го изјадат. Ме разбра? Како што ќе заповедаш, Пресветло Спахио. Чорбаджи, Чорбаджи, да не се загубивме во коријава. Овде е темно и велат дека има многу мечки. А, зарем се плашиш, е? А, не, јас додека е виолината со мене не се плашам од ништо. Ау, дај да ја видам. Што ќе ти е мојата виолина? Да знам колку златници да ти дадам, дај. А, на.
Значи, ова е твојата волшебна виолина, а? Да, да. Епа, еве ти ја твојава виолина. Ама не! А мојата виолина, мојата волшебна виолина. Каде е на карадниот? Чи отиде се? Ме остави сам. Еве доаѓаат мечки од сите страни. Леле, јас немам ни виолина, ќе ми изедат жив. Свири се, синко. Дедо, ти? Да, синко. Еве ти ја гајдава и засвири на неја. Ама, дедо, јас не знам да свирам и на гајда. Знаеш, синко, знаеш. Ти многу убаво знаеш да свириш на гајда. Ајде. Еј, мечките застана. Дедо! Дедо, мечките застана. Дедо, каде си, дедо? Еј, си отиде го нема. И велиш чорбаджијата те прелажа. Те остави во куријата со гладните мечки. Да, Спахио. И ти ја искрши виолината? Ми ја искрши виолината, Спахио. Па како се спаси тогаш од мечките? Свирев на гајдава. Јас свирам на гајдата, а мечките се разотидоа по шумата. Аха. Семени! Земете моја гајдата. Спахио. Молк! Искинете ја на најситни парчиња, а пак него волшебниот свирач, фрлете го во најдлабоката зандана. Татко, што правиш? Молк, керко. Тој со својата свирка внесуваше немир, го бунтува народот. Ама јас го љубам. Ќе ти најдам јас те велика и прилика спрема твојот ранг. Каде си свират, чу? Тука. Тука, во најдлабокиот дел од занданата. Мојот татко те фрли во најдлабокиот дел од занданата. Но јас ке те ослободам. Ке ме ослободиш? Зошто? Те љубам. Да подкопи сите чувари во затворот. Да бегаме. Да бегаме. Да бегаме. Слободни сме. Да, слободни сме. А каде сме сега? Насред село. Полно ќе сите спијат. Па што ќе правиме? Да, што ќе правам јас без свирало? Ќе свириш, синко. Дедо, дедо, повторно ти. Кој е овој таинствен старец со... Долги бели коси до земја. Керко, со умот се мисли, со душата се кажува. Ајде, ајде, засвири, Фидане. Немам со што, дедо. Немам ниту свирче, ниту кавал, ниту виолина, ниту гајда, ништо немам повеќе. Еве ти го тапанот. Ајде, еве ти го тапанот и удри во него. Вака? Так. Каков е тој тапан, каква е таа врева, а? Леле, леле, пресвета он спакио, ни дојде крајот.
Чорбаджио, ти зборуваш како да си не токму. Пресвето Успахио, свирачот. Свирачот се измолкнал од занданата со помош на твојата ќерка. Со мојата ќерка? Да. И сега на срцело удира со тапанот, а народот разгневен со вили, со коси, со секири, ги сотре твоите сеимени и гавази и што туку влегува во твојот двор. Аха. Народе, чујте и почујте. Сега, кога го столчевме лошиот Спахија и лошиот Чорбаджија, некој треба да ве води. Кој сакате да ве води? Кој сакате да ве води? Фидан, нека не води. Хајде, Фидан, не водиш. Добро, народе, ќе ве води Фидан. Ама јас не знам да ве водам. Знаеш, Фидан, знаеш, како што покажа дека знаеш да свириш волшебно, така и ќе се покажеш справедлив со народот. Справедливоста кон народот е најголемото богатство што постои. Ајде, Фиде! Ајде, Боро! Добро, ако така сакате, ќе ве водам. Нека ти е со среќа, невестата. Нека ти е среќа! Ајде, со среќа, Фиде! Ајде, народе, да се фатиме воро и да заиграме во чест на нашата победа. И во чест на мојата свадба со оваа девојка, која што ме спаси од занданата. Браво! Ајде, оде! Одиме на оно! Дедо, ќе заиграш ли ти, дедо? Дедо, каде си, дедо? Нема, дедо. Кога заоѓа сонцето дено, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеа. Волшебно лета сонот на криле сад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеа. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. На бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат во светот. На бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стад. Сите можни чудеса во светот, на бајките на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат во светот,
На байките само чудесно тайно легуват децата, што мечтат, децата, што сонуват во светот. На байките само чудесно тайно легуват.